Маргарита Цацаниколовска е председател на работната група која почна да ги крои уставните измени. Нејзин заменик е Байрам Положани, кои членовите едногласно ги избрале од редот на експерти кои се вклучени за пишување на уставните амандмани. Работната група ќе има задача да ја подготви предлог иницијативата за потребата од измени на уставот. По изготвувањето, предлогот ќе биде доставен до владата, која ќе треба да ја поднесе иницијативата во собранието. Предлогот ќе ги помине сите работни тела во рамките на собранието. Поранишниот председател на Уставен суд Мурати, кој е дел од работната група, вели дека им било обврска како интелектуалци да учествуваат и да ја ценат својата работа. Имавме конструктивна работна седница на група на експерти. Утврдивме началните ставови, идејното решение за деловникот, значи на работа, избравме председател и подпредседател. И денеска имаме средба со другите представници, односно политичкиот дел од нашата група, и така ќе се утврди една нова агенда. Како и што ќе пишуваат вкупно 23-цата членови на работната група, јавноста ќе знае, ама откако Министерството за правда ќе извести. Премиерот ги правда членовите на групата, седницата и не требало да биде јавна. Нормално дека ќе работат според своите правни норми, мислам дека денеска почнуваат со работа, ќе биде избран председател и другата форма на функционирање на самата работна група. Таа нормално дека ќе биде транспарентна во делот на тоа како работи, меѓутоа не знам дали очекувате камери да присуствуваат додека разговараат. Нема да пропадне државата ако ги внесеме бугарите во уставот, порачува и председателот Пендаровски, па затоа го испратил и својот представник на седницата на работната група. Јас учествувам преку мој представник реков и со тоа го кажувам јасно мојот политички став дека сум за тие уставни промени, не мислам дека се нешто страшно за нас. И не мислам дека ако ги внесеме бугарите во уставот заедно со другите 6-7 народи и делови од народи, дека државата ќе пропадне. И кога се зборува за уставните измени, растат и апетитите на бугарите во Македонија. Сега и тие сака да бидат дел од работната група, па затоа испратиле писмо и до премиерот. Формирањето на работната група го оценуваат како чекор напред кон решавањето на прашањето за вклучување на бугарите во преамбулата на уставот на Македонија. Инаку работната група има вкупно 23 членови, од кои 10 се експерти, 10 се предлози на политички партии и 3 се од институции. Представник на опозицијата нема. Предлагач на уставните измени е владата, а Министерството за правда е телото кое е задолжено да ја подготви предлог иницијативата.